Менување улоги. Поздрав сте, јас сум Ники, здоровте во новото видео. Значи, овој пат би требало да снимам цело видео со маска од брат ми, што повеќе тој ја користи во нашите видеа заеднички, но не можам убаво да гледам се. Денеска правиме тестирање на коли, а имаме една специјална кола што ќе биде лунница, значи лунница жива ќе биде, а видиме дали ќе не стави на добро место, добро е. Прва кола е оваја, затоа што многу ми се бендисни, едноставно да видиме како оди ова количе. Застануваме овде и да ја истам, значи, маска. Опа, ме гледате мене, да. Не може фубо, значи, да се онаквам. Така да, ќе ги тестираме сега овој пат овие коли да видиме дали се со иста брзина која имаат нитро и кога се најобични, да речам. Така да, одиме овде и на 3-4, значи, одиме до крај на аеродромов, така да, одиме 3, 4. Ова е без, значи, без да ја направиме топ, да изгледа супер. Така да, да видиме како ќе се понашат кола. Оди до 130, до 140, прилично добро е, 139 и не креват поиќе. Океј. 140, 139 и неќит поиќе да кренит. Океј. Неќит поиќе да кренит. Што значи дека би требало со нитро да биде апгрейд и мислам дека изгледа топ. Ајде да се наместиме убаво и 3, 4. Океј. О, доста, доста, доста побрзо убрзви, но да видиме дали ќе кренит поиќе. Да, 140 и 139, 140 се менувит константно цело време. Да видиме. Би требало да не ојд поиќе. Океј. Да. Значи, нема да кренит поиќе од 140 и цело време се менувит 139, 140. Океј, еве го второто количе што сакав да го тестирам за денеска, а третото количе е, значи, невероватно. Ајде да видиме. Значи, изгледа вака и одиме само мап и да појдиме. Значи, ова е BMW Z4 или не знам како се чита точно, да видиме дали е доста побрзо. Океј. Дали е побрза од другата кола? Кревa доста ко прошлата со нитро што беше, така да оваа кола некако на старт можда е побрза, но во тек на време, опа! Доста, доста побрза е. 150. Се изненадив и јас. 150, тоа е тоа. И од 150 не мрдат, значи цело време си седит на 150. А ја видиме дали со нитро и со спойлерче, со едно со друго апгрейд. Headlight е добро тоа. Худ. Добро, не му ги ставам овие, хидролика, нитро. Ова ќе му ставам. И некој спойлерче, најобично. Океј, еве го направеното BMW Z4, ова само хедлајтови да му ги стргнам, затоа што ме нервира опасно. Океј, ајде, 3, 4, а, не сум убаво застанал. 3, 4. Океј, имаме нитро и креват. Машала, супер, супер, значи терат 151, значи нитро, да речам, на некој начин го убрзвит на старт, а не дава ништо поиќе, речам, со тек на возење. Така да ништо поиќе од 151, само за еден, мада еден кој ти го даваат и тоа е вредно. Така да. Опа, мора да снимаме сега во темница. Трета кола ни е Lightning, значи, еден од најомилените цртани што сум ги гледал, ако ми верувате. И количево е од оние, знаете со коли што се преправат Lightning 95-ка, него ја мадам нагледано, така да. Ајде, 3, 4. Океј, океј, се надевам дека ќе бидите едно најбрзо за денеска. Или ќе ме излажите. Хо! 170 и 185, уште! До 191, 2, така да. Дали е ова неверојатно? Ау, ова е невозможно, значи, дефинитивно. Ојме да го апгрейднеме, хидролика, нитро, стерео. Добро, имат спойлер, така да. 3, 4. Оп! Шо е ова? Добро, 190, ама на стартот, значи, крена пичку матер. Шо е ова? Ау, човече. Значи, толку е невероватно. Значи, што заклучивме? Опа, network trouble. Браво! Што заклучивме во ова видео? Дека нитрото ти дават само на почеток, значи, некој подобар старт, а понатака нема нешто премногу. Та, луѓе, се надевам дека уживавте, оставете лајкче, оставете сабскрајбче. Аха, ние се гледаме следното видео. Ра, па, па, па и ра.